Благодарам. Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите. Според мене имавме исклучително успешна средба, сериозен напредок во разговорите. Како основа на претходната средба, двете страни дојдоа подготвени и верувам дека до крајот на неделата, на основа на анализата која што експертите ќе ја направат од страна на МВР, ќе можеме да финишираме со законското решение за државјанствата. На основа на тој напредок разговаравме за сите отворени прашања кои што беа предлог во законското решение од Алијанса на албанците и алтернатива и се изнајдени механизмите за изнаоѓање на решение. Не би зборувал за деталите заради тоа што сепак сме овде политички представници, сега треба експертите да ги номинират како анализа, да ги стават на хартија за да го процесуираме и конечно законското решение. Секако во тој дел Алијанса на албанците и алтернатива ќе ги информират и ВМРО ДПМН и Левица заради тоа што тие стави амандмани, ќе ви дадат дополнителни одговори на тој дел, но мислам дека денеска направивме сериозен исчекор по поглед на решавање на ова важно прашање за граѓаните. Самите анализи навистина беа од голема помош со кои што влеговме денеска, во кои што се видоа детално бројките, колку граѓани кои што немаат државјанство се родени овде и колку се тоа граѓани кои што со природување, односно со стапување во брак, враќање назад во земјата или слично, ги барат самите државјанства и на основа на тоа ги отворивме сите важни прашања на кои што заокруживме пред се и над се доминантни европски пракси. Ќе кажам само пример. Годините за стекнување на државјанство кај нас се 8 години. Имаме европски земји каде што имаме 5, 10 години, 7 години, 6 години, 9 години или слично. Ке се извади еден таков просек и согласно просекот во Европската Унија и за многу други прашања кои што беа овде вградени, а влечиме европската пракса, каде што дефинитивно мислам дека можам слободно да кажам дека направивме сериозен исчекор. Целта е до крајот на неделата да се оформи законскиот текст и веќе да следната недела парламентот се изјаснува по самото законско решение.